Добре дојдовте. Конечно го испративме најдолгиот месец во годината, стартуваше февруари. Иако е најкус месец во годината, оваа година со оглед на тоа што е престапна, февруари ќе трае 29 дена. Овој понеделник најсрекни го започнаа веројатно оние кои навиваа за Германија во ракомет и оние кои се верни фанови на Џокович. Нас не радува она што ќе ве дружиме следниве 5 дена. Еве што ќе гледате денес. Анима Мунди распале по Мелита Ракичевич. Не можете да бидете за едните мајка, за другите маќа. Не можете да кажете дека сагате животни, а при тоа да заработувате од нивната експлоатација. Бекстејдж на Мекици за вториот син на Кристина Арнаудова. На кумот му се јавивме, му кажуваме дека Матео се роди, па што сака нека прави. За омиленото име Миркуловски рече. Филип. Само да не е некој од видеоигри, додаде Сашко Коцев. Angry Birds, Арнаудова. Топ листа на први другари на животните. Ова беше накусо, на долго и на широко, стартуваме веднаш по рекламите. Она што дефинитивно најмногу привлече внимание во изминатава недела на социјалните мрежи, односно на Facebook, беше расправијата помеѓу Анима Мунди и Мелита. Ова е дамата која всушност важеше за една од најголемите активистки кога се во прашање правата на животните. Случајно или намерно на својот официјален Facebook профил од бутикот кој го поседува објави пост во кој што нуди бунди од вистински кожа и крзно. Анима Мунди бурно реагираа. Новинарските правила велат дека треба да се слушнат и двете страни. Ние го направивме токму тоа. Ова е време на лицемери и профитери. До вчера борец против употребата на природно крзно и кожа. Денес трговец кој промовира суровост и од неа заработува. Вака тргна Сдруженијето Анима Мунди во онлайн хајката против Мелита Ракичевич, испровоцирани од објава на Facebook која промовира кожен мантил со природно крзно во нејзиниот познат бутик. Зашто ја нападнавме Мелита? Сметавме дека нејзиното, нели, промовирање и продажба на крзно е спротивно на она што се представува во јавноста како човек хуманитарец кој навистина ги заштитува животните, кој се бори за нивните права. Од едноставна причина, затоа што сметаме дека ваквиот став е лицемерен, нели, ако се сметате себе си за човек кој ги брани правата на животните, кој насекаде вели дека е љубител на животни и дека е нивен, нели, дека е секогаш на браникот на нивната заштита во историјните редови, а од друга страна имате бизнис профитабилен кој работи со нивно експлоатирање, односно работи врз база на нивно убивање, дерење и масакрирање, се затоа за да добиеме една бунда, нели, е у крајна линија крајно лицемерен став. Популярноста на Мелите и незиното влијание во случајов е мотив повеќе за вперување на прстот. Поготово незе во случајов ја избравме деновиве затоа што станува збор за јавна личност која и такако има, нели, влијание во јавноста. Анима Мунди подсетија и на времето кога Мелита јавно ја критикувала Ребека за носење на кожа и крзно. Не одрекуваа дека имала иницијативи со кои им помагала на животните. Во некој од нив дури издружувале сили, но тоа не е оправдување, велат од Сдруженијето. Во однос на тоа дека помагала, вистина е, да, и заедно сме имали и предходно неколку иницијативи каде што сме помагале на бездомни животни, меѓутоа тоа не ви дава за право да себе се прокламирате како заштитник на животните, бидејќи милениците се само еден дел од животинското царство. Кучињата и мачињата не се сите животни. Не можете да бидете за едните мајка, за другите маќа. Не можете да кажете дека сагате животни, а при тоа да заработувате од нивната експлоатација и од нивната крв само заради профит. Тоа не ве прави љубител на животните, тоа не ве прави нивен заштитник. Ја побаравме и другата страна од приказната. Со Ракичевиќ разговаравме телефонски. На поканата да го чуеме нејзиниот став пред камера, ни рече дека не би сакала да реагира на никакви провокации. Додаде дека последниве 15 години покажала колку ги сака и чува животните, а на крајот од денот знае што направила за нив, како и колку е чиста совеста на оваа тема. Во меѓувреме од Анима Мунди вела дека ќе продолжат со прозивање на јавни личности во ваков контекст. Не само кога е случајов со Мелита, него секогаш и секаде ќе ги прозиваме сите јавни личности доколку се залага
влагаат, доколку ја прокламираат и доколку ја застапуваат оваа индустрија. Дали тоа што станува збор за познати личности ги мотивира да бидат уште подиректни за да се обидат да допрат уште подалеку? Не би го нарекла тоа по безмилосни, туку дрски. Туку би го нарекла, тоа е наша должност, наша морална должност, затоа што, како што спомна Столе, ние сме, нашиот активизам бара од нас да бидеме, не прифаќа компромис, не знам како да ви кажам, нема компромиси. Јавните личности се тие кои што им се слуша гласот во јавноста, посебно ако на овој начин прават штета. Можете да замислите, ако една лична себе се декларира како заштитник на животните и како таква се шета во туѓо крзно и во одрени животни, која порака ја праќа кај луѓето? Луѓето сваќаат дека тоа е сосема нормално, дека може би крзното не е така страшно, дека е сосема нормално дека бундите паѓаат од небо или од растат на дрво и ние се ќе се облечаме во туѓа кожа и во туѓо крзно. Кога ќе намирисаат вистинска кожа или крзно, од анима мунди велат. Прво проверуваме, а потоа посочуваме за да бидеме праведни. Се случило примери каде што сме погрешиле, па сме се извиниле, затоа што денеска крзното многу лесно, вештачко може да изгледа како природно. И токму заради тоа убаво проверуваме сега. Така да не истапуваме никогаш неосновано. На тема свирепост која ја диктира крзнената индустрија на крајот потенцираа. Значи тоа е една грозна свирепост која што кога би била експлицитно покажана, ја не верувам дека некој така лесно би го сваќал носењето на крзно како комплетно ќе се исфрли како моден додаток или како некаков моден стейтмент. Верувајте, оние што знаат што подразбира тоа, а сепак учествуваат и го промовираат и го носат, тоа се, можам да кажам, или комплетно безчувствителни луѓе на работна психопати. Акциите им се експлицитни, редовни и интензивни. Го чувствуваат ли импактот на Сдруженијето според менувањето на климата околу прашањето за заштита на животните последниве години? Ние успеваме да делуваме, фала Богу, со помош на медиумите, со помош на нашата страница интернет која што ја имаме и мислиме дека полека се менува свеста за ова прашање. Ние разбираме дека луѓето нема доволно информации, дека не знаат колку е тоа свирепо, дека никогаш не им текнало да сватат што носат, дека носат дел од туѓе тело на себе, дека животното морало да умре за да се облечат. Крзнената индустрија е грозна. Грозна прво затоа што е комплетно непотребна, затоа што воопшто не ја допира било каков закон за благосостојба на животните, се уништуваат и се одгледуваат на одвратен начин животни како чинчили, како ласици, како дабари, лисици, се уништуваат, живеат на одвратен начин и уште погрозно се уништуваат. Конфликтот со конкретниот повод изгледа дека не е далеку од крај. Во онлайн историјата ќе си останат реакциите. Кај Анима Мунди намерата да го штитат животот на животните, кај Мелите Ракичевиќ собствената идеја за праведност. Дел од екипата на Бекстејдж на Мекици и тоа честиташе машко бебе. И тоа во случајев второ помашко. Тато Александар и мама Кристина пресрекни за надополнувањето на семејството со малиот Матео. Второ попак машко. Бекстејдж на Мекици кај Кристина Арнаудова. Весела атмосфера, блиски роднини и пријатели, тазе Мекици и помеѓу нив. Александар срекниот татко на два сина. Какво е чувството да си татко повторпат? Прекрасно, прекрасно, дај Боже, вакви убави работи на сите да им се дешаваат. А како се чувствуваат Кристина и синчето? На мое задоволство, прекрасни, прекрасни. Прво да му се заблагодарам на Кристина што ми роди два прекрасни сина. И јас сум пресрекен, нормално дека преубаво чувство, преубаво чувство. Во овој случај, братчето Максим му е кум на новородениот Матео. Како дојде до оваа интересна ситуација? Пред 2-3 месеци ова се деси, само Максим е на вечер, како што седевме, и кажа ке се вика Матео. Не знаевме дали е цртана серија, дали е филм, дали е некој другарче од градинка, али ни се свигеше името и еве, добро испадна.
Па ќе видиме сега, за сега е добро. Дали брат му, кога ќе му кажеме дека он му е кум, ќе му се свиѓа понатаму, ќе видиме. Дали вистинскиот кум ќе се лути? Му се јавивме, му кажуваме дека Матео се роди, па што сака нека прави. Па ќе видиме сега. Тој може, кога ќе застанеме во црква таму, може ќе каже некој друго име, па ќе видиме што ќе се деси. Тоа ќе видиме за брзо време. Дали малиот Максим е љубоморен на новиот член во семејството? Сега за сега се уште не, али ќе видиме третиот, четвртиот ден кога ќе свати дека нема да го не, дека дома ќе си остане ова, ќе видиме како ќе изреагира. Сега за сега е добро, го држи во раце, сака да си игра. Дури сме кај кумството. Во последно време се почесто сме сведоци на избегнување на традицијата кумот да го дава името. Се поретко детето носи име од баба или дедо. Филип Миркуловски и Сашко Коцев со став на оваа тема. Па може така најво, прото дете да го даде името за второто, барам ќе го знае од прва. Што се однесува до традиционалното давање на имиња, не знам, тоа е секој за себе, бе, ние не го испочитуваме тоа, нормално нас кој ни се свига најбоа тој да го даеме, што е нормално, што е поубаво според мене, така да мислам дека тоа е веќе потрадиционално, но еве кој сака може да го искористи, зашто не. По добро ме брачињата да не почнат да даваат имиња од видео игрици, на. Например, не знам, сега не ги знам нивните нови, ама некој Angry Birds, нека се вика детето, Angry Birds Арнаудова. Не знам тоа, не знам, не знам таа традиција. А, јас сум кум на три места и да ви кажам, не ме прашаа многу за име. Не, чекај, море ме прашаа. Второто дете на првото кумство, да, ја го дадов името, првото го договоривме, второто да, Хана. Така да измешана таа традиција кој како се практикува нема врска. Кога спомнавме омилени имиња, Миркуловски како од пушка рече. Ми се допаѓа Филип. Не, па еве Матео, тоа нали, што се форсираат овие новите имиња што се исчезнаат тие Ристо, Трајче, тие таквите, така да тие се поактуелни имиња. Еве ги слушаме секој ден. Керка ми исто Граденки иде ми кажува Калин и такви некои почудни. Што е нормално во денешно време. Сашко не размислувал многу на оваа тема. Пократки, мислиш дека се некои за имиња за детерџенти, циф, арф, сјај, вим, се се теа, мија, леа, ција и вија. Нека да, све се пократки и пократки. Ке почнам со поедна буква. Немам поема, не сум баш сигурен. Хана, кога давав ми името Хана, заедно со Смилјана, на другар ми, беше... Па не знам, старо еврејско име некој, така го смисливме, Хана, невообичаено малко. Не знам, не сум размислувал многу на таа тема. Настрана споровите околу имињата. Избраново во случајов е баш убаво. Со здравје да си го носи. Голем да расте, малиот Матео. Овој пат Инста Вести посветуваме на уште едни родители кои станаа родители по втор пат. Овој пат се работи за Мија, фала Богу не сум јас, туку Мија Колучи и нејзиниот избраник Майкл Бубле. Ако ништо друго, со сигурност знам дека децава барем ке слушаат одлична музика. Второ и пак Машко е ситуација кај Лусијана Лопилато и Майкл Бубле. Нам попозната како Мија Колучи од Млади бунтовници. Среќната мајка Луси на социјалните мрежи сподели дека сега нивното семејство број четворица. Со фотка го представи братчето на Ноа, новородениот Елијас. Сопругот Майкл ја сподели истата фотка, дури со истопис, само на англиски јазик. Ако се вратиме две години наназад, ваква е првата фотографија на Инстаграм на Ноа, сега веќе големиот брат, во преградките на мама и покрај тато. На фан страницата на Лусијана се појави првата заедничка фотка на братчињата со мама. Нека се секогаш вака среќни и насмеани. Just I haven't met you yet. Oh, I promise you care to give so much more than I get. I just haven't met you yet. So today, yeah. I just haven't met you yet.
Кога ја начнавме темата за Анима Мунди и заштита на животните, да продолжиме во ист ритам. Овој пат не ја чепкаме Мелита, ама ке ги чепнеме светски славните, кои се се залагаше за заштита на животните. Ова е топет листа. Што за тука е Анима Мунди? За цел свет Сдруженијето за заштита на животните и животната средина пета. За многу јавни личности, предизвик е да се биде дел од кампањата на ова Сдружение. Во знак на подршка на животните и нивната заштита, голем број на познати личности се разголија за пета. Чувствувајте се комфорно во вашата кожа и дозволете им на животните да ја зачуваат својата. Порача Пинк кога минатата година стана заштитно лице на ова здружение. Иако во незината изјава стои дека не е горда на себе, затоа што во животот неколку пати носела природно крзно, сега вели дека е опаметена и целосно го бойкотира крзното како моден детал. Преку телото на чуварката на плажата, Памела Андерсон, беа представени делови од телото на животните кои се користат во месната индустрија. И спортот е вклучен во кампањата на пета. Американските фудбалерки се соблекоа за заштита на животните. Порачуваат, носењето крзно е личен фаул. Помеѓу овие млади и згодни тела се најди и 73 годишната британска дизајнерка Вивиен Вествуд. Пораката која сакаше Вествуд да ја пренесе е спас на водата, животните и планетата. Оваа дизајнерка е активен борец за заштита на животните. Една од најзгодните холивудски звезди, Ева Мендес, беше дел од кампањата на пета. Сакам луѓето да знаат дека постојат опции, дека убивањето на животни не е кул. Туку, почитувајќи ги сите форми на живот, е кул. Не велиме дека треба да се разголувате за да ги штитите правата на животните, иако јавните личности се одлучија за оваа гласна порака. Може сите да бидеме гласни и да бидеме пријатели со нив. Таза мајката од Погоре, Кристина Арнаудова, засилена со IQ. Во продолжение слушате рефрен на денот. Сега ми требаш ти. Чекори илјада до тебе, тешки ко ово, но зебе. Знам дека погрешив, ти признава. Не знаев што сакам, но сега знам. Сега ми требаш ти, како сон на очиве. Дај ми да ти кажам се, само еднаш слушни ме. Сега ми требаш ти, како вода на усниве. Дај ми да ти докажам се, само еднаш слушни ме. Делнички означуваме крај на ова бикстејдж издание за денес. Мија има нешто да ви кажа. Не ги заборавате двата термини, 16:30 и неколку минути после полнок. Ако ви недостасуваме, не наоѓате на нашата официјална Facebook фан страница Бикстејдж Македонија. Ако нешто пропуштате, не наоѓате ден потоа на on.net.mk. Се гледаме утре. Чао. Чао.